Постапка за претворање на децимални декадни броеви во бинарни. Се множи децималниот дел со основата на бројниот систем во кој сакаме да извршиме конверзија. Множиме со два за бинарен броен систем. Се памти, односно запишува целиот дел од производот. Потоа, само децималниот дел од претходно добиениот производ се множи со два и се памти, запишува целиот дел од новодобиениот производ. Постапката продолжува додека децималниот дел од производот не биде нула или до бројот на битови со кои сакаме да го претставиме децималниот број во саканиот броен систем. Цифрите на бројот во бинарен броен систем всушност се целите делови од производите кои се запишуваат одгоре па надолу после децималната запирка. Пример, бројот 0,90625 од декаден броен систем да се конвертира во соодветен број во бинарен броен систем. 0,9625. Бројот го множиме со основата два и го добиваме бројот 1,8125 и го запишуваме целиот број од производот, бројот еден. Потоа, само децималниот дел од производот, односно 0,8125, го множиме со бројот два и добиваме производ 1,625. Целиот дел од овој производ го запишуваме овде, бројот еден. Потоа само децималниот дел од овој производ, односно бројот 0,625, го множиме со бројот два и го добиваме бројот 1,25. Целиот дел од овој производ го запишуваме овде. Само децималниот дел од овој производ, односно бројот 0,25, го множиме со бројот два и добиваме производ 0,5. Целиот дел од овој производ, односно нулата, ја запишуваме овде. Потоа децималниот дел од производот, односно 0,5, го множиме со бројот два и добиваме број еден. Целиот дел од производот го запишуваме овде, односно бројот еден. Децималниот број од овој производ е нула и постапката тука завршува. Решението на бројот 0,90625 во декаден броен систем, во бинарен броен систем ќе биде 0,11101. 0,11101.